се вклучат во реализација на одредени проекти. Токму во меѓународните училишта Нова се реализира и оваа компонента и на тој начин учениците преку и теорија и пракса се вклучуваат не само во едукацијата, туку и во практично учествуваат во многу обштествени активности и на тој начин знаат многу да придонесат. Денешен мој гостин Александар Ристовски, професор во меѓународните училишта Нова и координатор на програмата за помош на заедницата. Добро утро и добро дојдовте. Добро утро на вас и добро утро на сите гледачи на Македонската телевизија. И благодарам за поканата. Так, јас најавив накратко она што значи реализација на одредени проекти преку кои што учениците стануваат дел од социјалниот аспект на општеството. Токму во Нова покрај едукацијата се третира и овој социјален аспект. Пред се тоа го третирате преку програмата за добротворна работа. За што конкретно се работи? Апсолутно така. Значи, ние во Нова веруваме, длабоко веруваме во фактот дека да се оформи една комплетна личност не е доволно само тој или та да бидат добри во академскиот дел на образованието, туку мислиме дека треба се запознат со вистинскиот свет надвор од зидовите на училиштето и затоа им нудиме голем дел на проекти кои што се дел од програмата за добротворна работа. Секој ученик во Нова мора или треба да направи најмалку 10 часа волонтерска или добротворна работа во некој од проектите. Знаеме дека учениците имаат разни интереси и разни потреби, затоа им нудиме најразлични проекти. Почнувајќи од проекти, кога тие директно учествуваат во работа на некои организации, како што е Домот за деца без родители 11. октомври или дневниот центар кој што работи со деца роми сумнал, потоа волонтираме во Золошката градина, имаме многу еколошки акции кога го чистиме дали поблискиот крај околу Нова или на други делови од градот. Соработуваме со Меѓународната асоциација на жени, така да имаме разни активности, секој може да се пронеде во некој активност. Уште еднаш да истакнеме целта на ова соединување на теоријата и искуството. Да, значи да им се понуди на учениците една можност да го запознаат. Да, значи еве може да видите слики дока разговарам, ова се од сумнал, кога имавме акција за чистење, ова активности од Црвениот крст. Значи учениците се обидуваат да ние се обидуваме всушност да им понудиме можност да согледаат релација помеѓу тоа што го учат во училиштето и потребите на заедницата, значи да имаат можност за директен сервис кој што е неопходен и кој што е значен. Значи не е тривијално нешто да се помогне само отколку да се каже дека сме помогнале, туку навистина да ги согледаме потребите на луѓето и да се обидеме некако да ги задоволиме тие потреби. Колку тоа учениците го прифаќаат и колку представува за нив задоволство на тој начин да бидат вклучени? Па знаете, на почетокот малку се скептични затоа што тоа е некое ново искуство за нив. Многу малку се тие научени на таква активност, на таква дејност, меѓутоа како почнувате, знаете, со годината тие се по-добро и по-добро го прифаќаат, така да на крајот имаме голем број на ученици што не само ги остваруваат тие 10 часа, туку ги надминуваат може и по три пати тие часови, воопшто без да размислуваат за бројот на часови, туку само се фокусираат на тоа што го добиваат од програмата. Че ова е слика од работата со првата детска амбасада во светот Мегјаши, кога наши, ова е слика кога наши ученици донираа комплети по ОТП во Дома за деца без родители. Се разбира, тие први направија активности за собирање на средства, па самите ги купија, значи, тие комплети. Ова е на базен, организиравме поста на базенот во Карпо со деца роми од дневниот центар Сумнал. Значи, битно е да нагласам дека учениците самите даваат идеи, значи, сакаме да разберат како иде процесот на согледување на потребите, организирање на проектот, реализиране на проектот и на крај да направат една евалуација на се тоа што го остварили што го завршиле. Овие проекти се спроведуваат и во основните и во средните училишта Нова? Да, значи, од секој ученик во средното училиште Нова, значи се очекува да направи тие 10 часа, тие се задолжителни. Учениците во основното училиште, значи, се поканете, се добре дојдени во
не, да учествуваат во било кој од проектите, меѓутоа не се не е тоа задолжително за нив, че не се обврзани. Оваа година учениците од Нова за прв пат имаа можност да помогнат во и да го подржат проектот на Хабитат и да помогнат во градењето на домови за семејствата кои што се социјално загрозени, а кои што живеат во градот Велес. За каков проект се работи? Многу ми е драго дека успеавме оваа година да воспоставиме контакт со Хабитат и уште повеќе ме прави среќен тоа што успеавме да го направиме тоа со наш бивш ученик. Значи сме успеале да садиме нешто кај нашите ученици да ти понатака продолжат да се бидат општествено ангажирани како што што рековте. Ова е делот да, еве, значи ова е делот на активностите. Ова е значи на лице место. Така. Наши ученици директно се вклучени значи во изградбата на тие домови, се разбира под нели супервизија и контрола на стручни лица, архитекти, градежни инженери, меѓутоа навистина е одлично искуство за нив. Значи ние претпоставуваме дека некаде помеѓу 70 и 80 ученика и околу 10 професори ќе земат учество во тие активности. Во тек е овој проект и до кога ќе трае? Нашето учество траеше, мислам, почна минатата недела и трае минатата и оваа недела. Така. Меѓутоа овој проект кој што Хабитат ќе реализира до 2012 година. Значи ние очекуваме да имаме наши активности во текот на летото, исто така и во наредните 3 години. Учениците ќе бидат групирани по групи според класови, нели според па учениците, возрасти? Знаете, ги правиме групите според нивните можности, значи кога може да дојдат и според најчесто според нивниот распоред. Значи тие може да си бираат кога дојдат, ние не ги присилуваме на ништо. Слободен изборот, значи тоа е сосема апсолутно волонтерски. Групите се работат заедно со ученици. Значи минатата недела беа присутни ученици од Интернационалното училиште од Дизелдорф. Тоа сакав и да кажам, навистина многу интересно затоа што имате и гости од надвор од земјава. Така, така. Так. Значи минатата недела имаше ученици од Дизелдорф. Оваа недела присутни се ученици од Американското училиште од Милано. Значи нашите ученици добиваат можност и да разменат искуства со, нели, ученици од други земји. А дали нашите ученици одат пак надвор во други земји надвор од нашава држава? Таа можност секогаш е отворена, меѓутоа досега преку програмата за добротворна работа не сме остварили, значи, патување надвор од нашата земја, што не значи дека нашите ученици не биле надвор од Македонија, напротив, во рамките на други програми тие многу често одат надвор, дали се надпреворуваат или на културни посети во други земји. И од сето ова искуство преку овие програми и проекти кои што досега ги имате спроведено, какви се резултатите? Многу повеќе овие програми и проекти овозможуваат да се развие ученикот како една вистинска личност која што понатаму може да се справи со сите обштествени проблеми. Апсолутно, значи тоа не е целта и јас длабоко верувам и како да кажам имаме и докази реални дека наши ученици по завршувањето нали на школувањето во меѓународните училишта Нова продолжуваат со таа активност и има голем број на примери каде што тие и понатака се волонтираат, значи се вклучени во организации кои што вршат добротворна работа и ние знаеме дека сме успеале со нашата мисија да ги образуваме како комплетни личности, а не само личности кои што ќе бидат јаки во едно поле, нели дали академското или друго поле. Да ги поздравиме учениците кои што несебично се даваат и навистина даваат голем придонес за заедницата и им помагаат на сите оние на кои што им е потребна помош. Честитки за вас за спроведувањето на ваквите програми во рамките на едукацијата на учениците и верувам дека и така ќе продолжите и понатаму. Фала многу ви благодарам и се надевам дека и други организации училишта ќе го преземат нашиот пример и тоа ќе стане обшта пракса, а не само еден изолиран пример, значи на ученици кои што поминуваат дел од своето слободно време служејки на заедницата. Ова нели ваше представување е доволен повод за сите оние други образовни институции да го согледаат овој начин на функционирање и да превземат нешто. Апсолутно. Така, ви благодарам уште еднаш. Благодарам вас. А во продолжение ве заеднички да слушнеме една музика.